Сашко и Жарко Арсовски и Емил Павлов заминаа во Париз, каде се дел од мастер кампот во кој се прават подготовките за пласман турнирот кој ќе започне на 25 јануари. На овој турнир тројцата Штипјани во конкуренција на над 100 каратисти од 13 држави од целиот свет ќе се борат за покачување на позициите на светската ранг листа, со што би можело да обезбедат пласман на летните Олимписки игри во Токио 2020. Сепак тоа воопшто нема да биде лесна задача со оглед на тоа дека во конкуренција на браќата Арсовски и Павлов ќе настапат некои од најдобрите каратисти во светот. Турнирот ќе трае до 28 јануари.